На само 50-ина метри над куќите на два Бреста, деновиве забележано е присуство на мечка. Скршени се дрвја и изедени се настасаните круши и јаболка во горните лозја. Се ова е мечкава доаѓала и други години. Ама други години не правело ова штета, валјда имало и низ шумава имало што да јаде. Сега годинава нема ни женариќе, ни ништо. И сега дојде овдека и еве видовте, јабуќеве ги искрши, ги изеде. Се оште што да ги јала, него што ги искршила и сега више тоа, таја јабука не бидува. Луѓето бараат да бидат обештетени, затоа што, како што велат, мечката е заштитено животно, па тие самите немаат што да превземат. Апелирам, тоа треба што донеле закон за заштита на дивеч, на мечка, на волк. Ако донеле тоа закон за заштита, треба штетата да се плати. Они штетата не може да ја плата, значи ние не смо заштитени. Се обративме кај во шумско, во ловачко, тие рекоа дека е заштитена, да не преземамо мерке. Јас сум до куќите 50 метра, мечката е, значи, над самите куќи до 50 метра. Сега нека проценат тие што се надлежни, колку е опасно, таа е валјда голема, можда има и 300 кила. Нека проценат надлежните дали е опасно мечката да се движи во толкава близина до куќите. До сега забележано било присуство на мечка, но во повисоките планински предели. Оваа се спуштила над самиот град.